poštovani građani, včeri imavne dojava od zagriženih građana od našoj grad za dve otrujene kućinje vo centarot na gradot. И па заради тоа, заради безбедноста на децата и граѓаните од нашиот град, ги повикав сите институции да ги преземат сите можни активности што треба да следат во понатамошниот период, да се избегнуваат вакви ситуации во градот, затоа што децата пред се треба да бидат безбедни во нашиот град, да нема вакви случаеви, да нема последици по граѓаните и по здравјето на децата во нашиот град. Денешен состанок го сватевме позитивно, тие институции што бевме повикнати во случаја со проблемите со кучињата во нашиот град, да го крениме степено напредност на повисоко ниво, да соработката биде уште подобра. И апел меѓутоа до сите учесници во овие случаеви и до Сдруженијата на кучиња, и до апел до сите состојаници на кучиња, да што се може поголемо степен на кучињата да ги чува, да биде при нив, да не биде пуштени, да не се пушта во градот, со цел да молесне на комуналец и да не се слуша на